Во продолжение зборуваме за она кој што го одбележи изминатиот викенд за православните вирници, а тоа е Иван ден, денот кога се слави раѓањето на Крстителот Господов Свети Јован. Црквите беа полни со вирници, а од манастирите чиј патрон е токму Свети Јован Крстител, денеска посебно ќе го истакнеме Слепчинскиот манастир во Демирхисарскиот крај, кој што, освен со вирници, беше преполн и со научници и уметници од регионот. Имено втора година поред, сестринството на Светата Слепченска Претечанска обител, под духовно раководство на отец Серафим, организира една поинаква иванденска манастирска слава, од која полза имаат не само верниците, туку и целиот Демирхисарски крај, како и нашата држава. За ползата од меѓународната конференција посветена на манастирот, како и за Демирхисарската летна школа, што се уште е во тек, ќе дознаеме во продолжение од телефонскиот разговор со отец Серафим од Слепченскиот манастир, кој што е еден од организаторите на овие два значајни меѓународни настани. Доколку го имаме на телефонската линија, отец Серафим, добар ден и за многу години. Добро ве најдов, да Бог добро. Поздрав до вас, вашето медиумство, се радувам, еве. Покажува голем интерес и тоа ве настани и поздрав за вашите слушатели. Ве благодарам многу. Освен со светата божествена литургија и трпеза на љубовта што вообичаено се практикува на манастирските слави, вие одлучивте вратите на манастирот да ги отворите и за реномирани научници од регионот. 17 познати научни имиња од Македонија, Србија и Бугарија беа ваши гости изминатиот викенд. Зошто? Па, едноставно, радоста е взаемна и на науката што еве и виде сите овие столетија и илјадолетија, ако сакате, и она што ние во црквата нарекуваме литургиски живот, бидејќи сите овие научници кои што еве дојде од Бугарија, од Србија, требаше од Грција до едно беа спречени во последен момент, зборуваме за професор доктор Цигаридов и академик. Значи, они се осврнаа сите она што низ вековите представуваше Слепченскиот манастир и по тој повод, заедно со катедрата при Македонската академија и Сражувачкиот центар при академијата, па помогнати од Министерството за култура, кој што е препозна во ова действие, работи кои што се потребни за науката и за научито младите кадри од сите области во Македонија, катедрите при факултетите. Медии и за така обшта динамикса тука доста помогна. Се одржа таа втора меѓународна конференција посветена на се тоа што е испитување на минатото из очите на науката, а во многу сегменти ја допира црквата и е дел од црквата, и црква е дел од тоа. Бидејќи во науката, знаете, одавно се направи некои погрешки како што се одделувањето на материјата од духот. И еве сега, затоа, на овој начин, еве и точно на Иванденската слава, сите тие научници дојдоа тука да презентираат нови теми. Значи, сите мини предавања на симпозиумот, условот беше да види нешто ново, до сега не извадено во науката. Така да на ова научна конференција имавме академици, се друго беше исто така доктори на науки во соседните земји, кои што имаат огромно искуство во сите области и допираа се тоа што е особено важно за да се направи континуитет во нашите истражување, бидејќи во овој момент сите ние може да кажам дека слободно се уплашивме, предајќи колку не само кадри што се одлеваат од нашата земја во соседните, во себе, туку се намалува многу интересот на сите овие области. Значи, еве, таа работа предводена од исто така академик Попатанасов, кој што од Македонската академија, кој што неатите децени, децени, че цел свој живот веројатно работи на ракописите, гледаме дека на факултетите многу слаб интерес има за тоа. А тоа не слушава во средните земји, очито во Србија и во Бугарија, каде што многу се ослабе на овие научни гранки. И затоа се организира овој симпозиум да се стави акцент. И сите оние вредности, кои што порано постоја, гледаме дека денес се заменува со нешто што е пластично. Не само што не е да истражено, току постои имитација на вистината или имитација на се тоа што е битно во ракописите, во ценописите, што ви кажат бугарите. Затоа овие научни дисциплини што беа презентирани, а се се вртеше околу Слепченска книжевна школа и наследство, беа предмет на изучување
па тука направивме уште еден чекор, бидејќи ето посакавме да видиме на Балканот воопшто сите случувања што се од времето кога во Сепче постоеше скипториумот, постоеше школата, кај што се едуцира огромен број на кадри, кој што понатаму беа испраќани како мисионери во православниот свет. И ете, од и академија од последните земји, и од последните заводи, како што е завод Дуйчев, постоја завод за истражување византолошкото наследство во Ниш, нели она што беа исто така предмет изучување на другите научници, се презентирани на оваа школа преко овие еминентни сушњаци во секој посол неговата област. Така, отец Серафим, што е тоа што на големо се зборува овие денови помеѓу научниците и што е навистина доста импресивно и вреди да се потенцира за слепченските ракописи и слепченската книжевна школа? Ја знам дека има нешто кое што го прави слепченскиот манастир единствен манастир на светот. Па видете, слепченскиот манастир од научна гледна точка е срцето на Офиската архиепископија, кога ние зборуваме создавање на дела, кога зборуваме за препишување на Евангелија, творби, богословски, наши извековите. Сите овие дела сега се наоѓаат надвор во Македонија. Тоа што ги има во Бугарската академија, во Бугарските библиотеки, универзитетски, академски, па ги има во Србија, па ги има во Хрватската академија, многу ги има, огромен број, преку 200 ги има во Русија, Санкт Петерсбург, Москва до година и веројатно таму ќе дојдат научници да презентираат. И тука се препознава дека во Сепченскиот манастир кој што бил на некој начин заскриен по страна на Офиските митрополити, тука се направени сите порачки и потреби од снижениот фонд и научните творби, исто така кои што служеле за понатаму обучување на кадри, мисионери, кои што се испраќали на сакар. Така да, овие ракописи ги имаме и во Зогра на Света Гора, ги имаме и на Киландар. Имаме сега, зборуваме за огромен фонд. Така да, во тоа време, кога почнувајќи од 11 век и некаде до првата половина 17 век, а нарочито овој период 15, 16, 17 век, знаете, поводство на многу еминентни, сега зборуваме од монашки аспект и кажам, еминентни научници на своето време, но монаси во манастир, Исарион Бебарски, Пахоми, а пазете, архиепископите или се Прохор, Никанор и така натаму изрековите, сите ни порачуваат дела кои што се создаваат во Сепченскиот ракописен центар и представуваат не само препишувачка работа, тука се создавани номоканони, препишувани се апостол од 11 век, тука е правен единствен, може жив денеска, кој што постои од тоа време, попотоа одредени дела кои што имаат догмарски карактер. И след тоа, но распространението во сите овие земји што ги спомнав, беа и со време да го што помина наши предмет на изучување на нивите научници. Е сега, они, благодарение на добра волја, често пали доста тие сега дела во форма, веќе не на исти книги, што постоја беги тие се на листа значени и се посебно чуваат. Туку во дигитална форма, полека се принесуваат во Македонија и она што е битно, што нивните научни установи извршија одлична класификација на сето тоа, одлична научна синтеза на сите тие дела, и еве сега на денашен тие се презентираат не само пред македонската јавност. Тука ево кажав дека навишна се доста ослабени овие научни дисциплини, туку пред светската јавност. Тоа е била повторно ќе излезе ова година една книга кој што ќе биде делегирана по натаму на цел свет. Така, ајде во продолжение да се осврнеме малку на Демир Хисарската летна школа, која што е еден нов културен и образовен бренд каде што вие сте во организација. Знаеме дека трае до 14 јули, но може ли малку повеќе за тоа како делува, тоа што може да им помогне таа на младите таленти по историја, археологија, архитектура, богославие, историја на уметноста, да слушнеме токму од вас. Значи, ево, истин позивам, беше востановен сепак, значи, слушен раководство на професор доктор Сашо Цветковски, а и школата на станот го има тоа раководство од научна страна. Тука се, значи, еминентни наши слушњаци. Тука, по предавањата, заеда учество, ево, прв беше со неговото излагање академик Попатанасов Георги, така, кој што
Господа го поживе, ки многу ни е потребен во се тоа што се ваквите и ваквата бранша на науката во Македонија. Но исто така мора да се напомене дека тука се и научниците, доктори на науки, Мусакова Елизавета, потоа Дечева Румјана. На што се другите академики што околу нас постојат, ипак заводот Дујчев, ако сакате, од Бугарија. Оно што е придобивка и што е секако повик, може ли, нема да биде грешка, кажам, младите научни ентузијасти. Велики ове дисциплини, знаете, се високо рангирани и се крајно дефицитарни. Значи, да се отвори нови хоризонти, бе ќе ви кажа, дека предавањата се од карактер, од досега, тоа не е објавено. Така да тоа не може да се види на ни на катедра, на факултет, ни било каде. Тука еве се случува и се може да се слушне и запиша се земе. Од сите некои се заинтересирани. Значи, школата е отворена. Така да има посетители од сите соседни земји. И тоа е добро. Значи, самите познавања, запознавања, едноставно, отворене на материјата, дава можност некако да се отвори внимание на тие научни дисциплини, а со тоа да се надградиме уште повеќе, уште подлабоко да навлеземе. И веќе веднаска се сочуваме со системи на, нема разрешено да кажам, обезвреднување на науката на многу полиња. И давање место, како што порано можеме да кажеме, шум во музиката, се гледаме веќе во обе области. Павиши мислени и така натаму, кои што често пати не се научно поддржани и тоа добро истражени. И така да во оваа школа со можност за учество и да самите посетители, значи може да се поставуваат прашања, со това полемики. Значи вчера, еве да кажам, дека со само три предавања, ние малте не поклопишме 10 часа. Толку интерес од голем, толку се прашањата поставувани, толку се отворани трибини, разговори, така да смета, минатата година беше предобро, ова година се надевам, ете, за сега барем работата оди во нагорна линија, така да и ќе се обидиме со помош на нашето Министерство за култура, кој смета дека ќе ги поддржи во огромна мерка таквите напори на науката, а еве Сепченскиот скрипториум го што обновен со раководство на Академија Попа Атанасов, нели, ќе се труди да стави на увид колку што може повеќе на речиме предмети, кои што понатаму ќе бидат меѓу предмет на истражување, а исто така и секциите, еве, речеме доктор Касапова, она едната година представи 30 снимања. И што би значило тоа во архитектурата 30 снимања? Тоа да се она што прва може да го видат нашите додипломци, дипломци, па и докторанти и така натаму. А, Владимир Рилчич, значи Адамс, археологијата цело време имаме тајанска работа. Нешто што на факултет редко се доволува осен со посебни проекти. Така да, отец Серафим, јас ви благодарам многу за вашето вклучување и за сите оние информации кои што ги споделивте денеска со нас. А јас предлагам во продолжение да слушнам и за поддршката која што ни доаѓа од Министерството за култура. Зборува госпоѓата Давче Спасова. Па, ние сме горди што втора година поред го финансираме овој настан. Истовремено сме горди што и овој настан допринесува во афирмацијата на Демир Хисар како град на културата 2018 година. И Министерството за култура во таа насока има уште ред настани што се предвидени да се случат во Демир Хисар. Меѓутоа, други дејности се во прашање и се надеваме дека исто така успешно ќе бидат организирани и реализирани како и оваа манифестација. Е, сега, конкретно, летната школа Демир Хисар е втора година поред Министерството за култура што учествува со финансиски средства за реализација. Тоа се должи пред се на нашите стручни комисии, независни, кои одлучуваат за годишните програми на Министерството за култура. И токму овие стручни лица има слух да оценат сериозноста на Демир Хисарската летна школа и да ја предложат за финансирање, односно за учество во финансирањето на самата школа. И се надеваме дека оваа соработка, односно учеството на Министерството за култура во овој настан ќе продолжи и натака.
Така да, дефинитивно, и јас имам една многу убава информација за самиот крај, за сите 10 наши гледачи кои што ќе се јават во продолжение во нашата емисија и ќе остават свои податоци во режија, можат да се добијат збирка поезија која што ни доаѓа од еве од Слепчинскиот манастир. Манастирски води се вика изданието на сестринството, тоа е една прекрасна поезија која што внесува мир и спокој во душата. Значи, ќе си освоите по една ваква книга и секако имаме овде и житие и прослава од Свети Кипријан Слепченски, исто така ќе замине во ваши раце. Значи, јавете се само во режија, затоа што ние сега се одјавуваме и ја завршуваме оваа емисија. Оставете ги вашите податоци во режија и ние ќе ви сконтактираме како да си ги подигнете книгите. Ви благодарам многу за денешното дружење, почитувани гледачи. Овде ставаме крај на денешната емисија и се гледаме повторно утре со почеток во 12 часот. Пријатно!